Не ми е прв пат што сум во Струмица, пошто играм и кошарка, тука имам со другите екипи во Струмица. Мило ми е што се запознав со други другари, значи со друга етничка и друга вера. Така, колку ова помага за поблиски односи и релации? Па овој проект што го направивме многу ќе помага. Здраво, јас сум Мерита Хајдари од Гимназија Зеф Лушмарко. Така, кажете ми денеска овие дружења, овие средби, овој проект колку помага за меѓусебно разбирање со вашите врсници? Тука сум во прв пат за Струмица и многу добар, многу сум задоволна што сум во Струмица и го познавам многу други другари и многу добри ученици. Овој проект е многу добро, мислам дека и оваа мрежа што го правиме е да бидеме заедно, без разлика. Денеска ни е чест што сме дел од меѓуетничката интеграција во образованието и многу ни е мило и се надеваме дека ова пријателство ќе продолжи и понатаму, како меѓу учениците, така и меѓу професорите. Прво сакам да ви се обратам на албански јазик. Pikësëpari ky është një projekt që na pëlqen shumë, pasi edhe qëllimi i tij është shumë fitimprurës dhe i rëndësishëm. Kjo për arsye se i përket të dy palëve, asaj maqedonase dhe shqiptare, duke bërë që të dy palët t'i harrojmë ndasitë dhe të jemi bashkë në realizimin e projekteve afatgjata. Јас сум Арнен, кажа, Арнен Телкиу од гимназијата Зеф Лушмарку и ова е еден проект што ми се допаѓа многу затоа што неговата цел е повеќе заработување, повеќе мир и повеќе да заедничка, за да ги заборавиме разделите и сите заедно да работиме за нешто поубаво. Да, ова е проект кој што го спроведуваат сите училишта широм Македонија. Еве, дојде редот и ние тоа да го реализираме. И навистина можам да потврдам дека сум навистина горда, бидејќи спроведовме нешто што досега беше на хартија, а еве ова е мигот кога истото заживува и навистина отпрвин изгледаше малку нереално и невозможно. Но овие контакти кои што денес ги воспоставивме, ја направивме всушност таа симбиоза меѓу она кое што е ставено на хартија и она што треба да биде во реалноста. Значи, не е само еден миг кој што зборува дека еве денес во моментот треба да се дружиме. Јас се надевам дека тоа дружење ќе продолжи, како од аспект еве на колективот и тимот задолжен за оваа меѓуетничка интеграција во образованието, но исто и помеѓу децата. Еве, веќе тие се зближија, запеа и заеднички песни, се сплотија преку мрежата на запознавање и верувам дека тоа ќе биде добар индикатор за понатамошна соработка. Денес средбата е во рамките на една од активностите што се спроведуваат во рамките на проектот Меѓуетничка интеграција во образованието и тоа делот на склучување партнерство со училиште од друг наставен јазик. Нашето партнерство датира од минатата година, бидејќи ние сме училиште од пилот училиштата, значи четирите општини во Македонија што беа пилот училиште. Минатата година не успеавме од објективни причини да ја реализираме таа средба и затоа веднаш сега на почетокот на оваа учебна година ја реализираме првата со цел за да во март месец направиме уште една активност. Активноста прво беше замислена малку поинаку, но во соработка со колегите од Зеф Луш Марко ја преиначивме, така да првичната замисла на правење на натпревар во знаење од математика ја преиначивме во правење на заеднички проект, што сметаме дека е повеќе во духот на проектот. Така да, значи, веднаш после, ете тука, малата прослава и запознавањето со децата и со колегите од Зеф Луш Марко, децата ќе одат во кабинетот по информатика, каде што ќе се направат мешани групи на ученици, кои што ќе работат еден заеднички проект. После тоа, малку и ние да се пофалиме со нашите природни богатства, второ и колегите изразија желба, сакаат да го посетат Колешинскиот водопад, така да ќе ги прошетаме, една мала прошетка ќе имаме, излет до Колешинските водопади и исто ќе ја искористиме и средбата за меѓусебно сплотување на децата, кои што соработка и ќе ја продолжат по електронски пат, односно по по интернет. Јас навистина немам зборови како тоа да го опишувам. Тоа го реков преска и пред колегите и пред учениците. Но едно ќе кажам, ќе се обидувам преку вашите медиуми, вашиот ангажман. Мислам дека ќе биде доволно доколку кажам дека во мое лично име и во името на сите мои колеги и моето училиште кое го претставувам, а тоа е Гимназијата Зефлуш Марку Скопје, да ве поздравам првин, да ви честитам за сѐ она, навистина нешто прекрасно, традиционално и кажано во пократки зборови човечки, пред сѐ, а истовремено до сите тие што ќе не слушнат, до сите тие што не гледаат, исто така поздрав, а воедно и покана да навистина и нас еднашка да не на овој начин посетуваат, па да видиме и ние да се обидеме барем колку-толку во проценти да го вратиме истото. Е нешто што за многуте нас е прв пат, можеби сме поминале, можеби сме дошле за други цели во Струмица, меѓутоа ова е нешто конкретно што овозможи овој проект да се реализира. Јас сум длабоко убеден дека сето тоа што се бара во проектот е малку во однос на она што ние знаеме, што ние сме и што ние сакаме да бидеме и како сакаме да ги направиме работите. Уште еднаш честитка до сите вас, до сите колеги од училиштето Јане Сандански, прекрасниот директор и тимот и прекрасните луѓе на Струмица.